Гордана Кочовска мора да си поднесе оставка. Кога министерка во оваа држава ќе се осуди да каже дека една жена не може да зборува за семејството само затоа што нема деца, тогаш тоа не е само навреда. Тоа е удар врз достоинството на сите нас. И потоа, наместо извинување, наместо признание за грешката, Кочовска и ДПМНЕ продолжија со нападите врз Славјанка Петровска. Ќе побараме итна седница на Комисијата за дискриминација, каде ќе се расправа за однесувањето на Кочовска, ќе иницираме законски измени или кодекс кој ќе ги санкционира дискриминаторските навреди и говорот на омраза во институциите, особено кога доаѓаат од високи функционери. Министерка која понижува граѓанка на оваа држава, која навредува пратеничка, која шири дискриминација, не заслужува да води министерство, не заслужува да седи во влада која тврди дека работи за граѓаните.